Клиничката болница во Штип подолг период работи во услови на изразен недостиг на лекови, пред се антибиотици, но и недостиг на инсулин, обвинија вчера на пресконференцијата штипските социјалдемократи. Денес за обвинувањата се огласи раководството на болницата, од каде велат дека вработените во клиничката болница во Штип стојат на услуга на пациентите со соодветна оперативна и терапевтска здравствена заштита. Во писменото обраќање кон јавноста од страна на директорите, доктор Александар Стојановски и магистар Елизабета Папарова, меѓу другото стои: Благодариме на опозицијата што се грижи за здравјето на пациентите, што не беше вообичаено за време на владеење на СДСМ, кога имаше голем недостиг, високи цени на лековите и застарена медицинска опрема. Иако овие се ситни политички поени со лажно обвинување, имаме образ да одговориме дека во координација со Министерството за здравство, вработените во клиничката болница во Штип стојат на услуга на пациентите со соодветна оперативна терапевтска здравствена заштита. Снабденоста на антибиотиците соодветствува, а што се однесува до инсулинската терапија, Центарот за дијабет ги има сите видови на инсулин и нема проблем во неговата дистрибуција.